Благодарам, председателе, почитувани колеги, почитувани граѓани на Република Македонија. Продолжува погубната политика што ја спроведува ова влада преку Министерството за образование и наука, како и преку пратениците во владечкото мнозинство, кои што во изминатите години донесоа безброј законски измени во Законот за основно образование, меѓу кои што е и спорното екстерно тестирање, кое што е предмет на денешното наше образложение за негово укинување. Во изминатите 9 години во Законот за основно образование има повеќе од 25 измени. Тоа доволно говори дека станува збор за една неодговорна, несовесна или неспособна власт, која што не може да донесе законско решение кое што би траело повеќе години, кое би било во интерес на позитивно спроведување на образовниот процес во Република Македонија. Но за жал, секогаш кога ќе се појават негативните резултати од ваквите законски решенија, обично се обвинуваат или тоа се група на граѓани кои што го покажуваат својот револт, а секогаш се поврзува опозицијата дека е причината за ваквото владење. Во целокупното владење на ВМРО-ДПМНЕ, целокупната политика, наместо да допринесе во развојот и подобрување на воспитно-образовниот процес и образованието во Република Македонија, секогаш на прво место беа економските интереси на нејзини поединци или на одредени бизнес заедници кои што се работуваа со власт. Сите грешки сакате да ги префрлите на опозицијата. И секогаш кога имате одреден проблем, сакате тој проблем да го воздигнете дека проблемот не е во вас, туку е на другата страна. Многу од дискутантите во изминатите неколку денови, кога излегува на говорница и дава реплики на образложението кое што го дава опозицијата, секогаш велевте дека во предлог измената која што е на денешната расправа нема добро образложение или не може да се видат штетните последици од екстерното тестирање. Зарем не ви е доволно она што го слушнавте и што го видовте од граѓаните на Република Македонија? Голем број незадоволни ученици кои што излегува на улица, голем број на незадоволни колеги, наставници кои што излегува на улица, незадоволни родители, па и директори на основни и средни училишта. Како не може да сватите дека екстерното тестирање е погрешен и погубен проект за образованието во Република Македонија? На ваков начин како што се реализира во Република Македонија, екстерното тестирање стана инструмент за казнување или наградување претежно на учениците и наставниците. Никаде во свет нема ваков начин на екстерно тестирање. И токму тоа беше причината да опозицијата, слушајќи го гласот на учениците и наставниците, го пренесе тој предлог за измена на спорните членови од законот. Ние не бараме нов закон, нема закон за екстерно тестирање, како што многу пати од вас го потенциравте овдека на говорница. Ние бараме да се сменат спорни членови кои што се поврзани со воведување на екстерно тестирање во основно и средно образование. Доколку ги сватевте сите тие аномалии кои што се поврзани со екстерното тестирање, сметав дека гледајќи она структура на колеги пратеници, најголем дел си од образованието, мислев дека многу лесно ќе најдевме заеднички јазик да ја сврливме дневната политика и да направиме нешто корисно во процес на образованието во Република Македонија. Ја мислам дека имавте доволно време, доколку не, еве пак најголем дел ќе ви ги спомнам лошите работи кои што се поврзани со токму со реализација на екстерното тестирање. Значи, екстерното тестирање не е погубно само за учениците, тоа е погубно и за наставниците, реков генерално и за целокупниот образовен процес во Република Македонија. На кој начин се рефлектира кај учениците? Значи, скоро цела година учениците веќе се посветуваат да внимаваат што ќе се случи последната недела на крајот од школската година. И обично во наше време и во ваше време кога учевте, во тој временски период учениците се посветуваат да ги поправаат послабите оценки кои што ги имаат по одредени предмети. Сега тие треба да бидат сфокусирани за да тоа се реализира. Тоа екстерно тестирање не трае еден ден, обично трае 5-6 па и повеќе денови, зависи сега како е техниката и она опрема која што поседува училиштето. Тој ден, освен што многу пати го потенциравте, навистина постои стрес. Стресот постои кога прават контролна, кога прават писмена, кога некој го испрашува ученикот. Значи тоа цела година е изложен на одредени стресови.
Но ова е многу важно затоа што од таа грешка што ќе се случи на екстерното тестирање не може да се поправи. Таа влегува во завршното свидетелство на ученикот. Една колешка пред малку, сега да не ја именувам, рече дека тие консултирале компетентни луѓе за да утврдат дека единицата не била преодна оценка. Па законот е јасен, колешка, че оценката е единица и не е преодна во образовниот процес во Република Македонија. И не може еднаш да го третирате дека е позитивно, друг пат да е негативно. Затоа имаше проблем, тоа веќе е сигурно дел од наставничкиот пленум или од учениците, значи дадено до Уставен суд и верувам дека Уставниот суд ќе се произнесе според законот, не според мислењето на опозицијата или на поедини луѓе. Таа оценка е многу важна за тоа што оценката два пати се пресметува. Значи, по исти предмет, две оценки и кога се земе генерален збир, му се намалува просекот на ученикот. Од просек 4,50, ако му се дават исти оценки, ако ги има по двата предмети, тогаш просекот му паѓа по 4,50, тогаш од одличен ученик станува многу добар ученик. А вие знаете дека тие стипендии кои што се залага ова влада да ги дава на учениците, може да се случи да ученикот поради тоа екстерно тестирање ја изгуби стипендијата. Станува збор за одличен, солиден ученик кој што заслужува можеби и социјалната состојба не му е добра. Што значи дека уште еден дополнителен фактор кој што предизвикува. Техничките недостатоци, прашањата, реализацијата, значи се една група на работи кои што исто така се поврзани за лошиот начин и менаџирање на ова екстерно тестирање. Значи имаме прашања каде што имаме 2 или 3 одговори точно. Зависи од која книга како се вади. Затоа што и пред малку спомнав, во оптек се обично по одредени предмети 2-3 учебника и сега ако прашањата се правени по едниот учебник, тие прашања одредени од колега може воопшто да ги нема изнесено кај учениците и тие тогаш може да се најдат во една хендикепирана состојба да не можат точно да одговорат на прашање кое што можеби е и точно. Значи имаме голем број на технички недоследности и аномалии кои што се влечат веќе од првата година, значи до 3 години е во оптек и тоа не се надокнадува. Колешката приеска математика. Колегата сакаше да каже, на екстерно тестирање математичката задача не се решава. Он може да ќе решава на страна, ама тоа нема да се види, него закружува точен одговор. Што значи дека не може со одговорот може некој ќе му каже закружи по А, Б, С и Д или така натаму и он точно ќе го закружи одговорот без да знае да реши задачата. Значи тука не може да видите дали добро решава како што се прави тоа преку писмена или контролна каде колегата може тоа да го види. Или колешката вика што ако просветниот инспекторат утврди дека нешто не е добро во училиштето. Па што се случуваше колешке пред 3 години кога немаше екстерно тестирање во училиштето? Истите тие инспектори доаѓаат и исто тоа функционираше и најголем дел од вас завршите без екстерно тестирање. Исто така нешто што не држи да кажеме тука. Најчесто овие измени во законот, кои што вие ги донесувате, сите тие повлекуваат да во рок од 6 месеци се усогласат актите на училиштето. Јас гарантирам дека во 90% од училиштата немале можност, техничка можност да ги усогласат, затоа што вие во тек на една година донесувате 2, 3, па и повеќе пати ги променувате овие законски решенија. Што значи дека училиштата не ви работат под оние законски норми кои што треба и ги пропишува законот. Вчера министерот исто така на моето прашање, заменик министерот се извинав за образование, прашањето беше зошто Академијата за наставници се уште не функционира, а е законот донесен во јануар месец. И сега во неговиот одговор е тоа дека сега сме во преговори, ова, она, не може закон да се донесе и да не се почитува, затоа што законот се донесува во овој законодавен дом. И треба еднаш да сватат и министрите и сите оние кои што сакаат да го спроведуваат законот, дека треба да се почитува законот како што е донесен и така треба да се додека не претрпи одредена измена. Исто така, во рамките на екстерното тестирање, колегите наставници се навистина оштетени. Целокупната нивна работа се деградира само со едно екстерно тестирање и добивање на оценка која што значи многу. Дали тоа ќе бидат наградени или ќе бидат казнети. А не дај Боже 2 години да бидат последователно казнети, тогаш може да го изгубат работниот однос. Каде е мотивацијата и целокупното залагање на овие колеги? Дајте, колеги,
да тргнеме дневната политика, да го прифатите предлогот на опозицијата, да после тоа работна група со јавна поширока расправа на сите актуелни теми поврзани со прашањето образование. Благодарам.